Кој е подобар возач, мажите или жените? Научниците имаат интересни факти. Прашањето дали подобри возачи се мажите или жените е честа тема на дискусија. Често може да се слушне дека жените се помалку ориентирани и дека се лоши возачи, но ако ги погледнете статистиките, ќе видите сосема спротивни податоци. Една неодамнашна студија на британските научници покажа дека жените се поскромни во возењето и не се фалат како успеваат да возат возило и дека токму тоа им дава фокус и претпазливост неопходни зад воланот. Сообраќајните несреќи во кои мажите се зад воланот имаат повеќе смртни случаи, се вели во студија на Американскиот институт за безбедност на патиштата. Една студија тврди дека мажите се поагресивни додека возат, поподложни на брзина и поризично однесување зад воланот, трубење кон други учесници во сообраќајот, ги престигнуваат другите, поминуваат низ црвени светла, додека жените се посмирени. Центарот за контрола и превенција на болести пред извесно време објави дека мажите дури два пати почесто седнуваат зад воланот под дејство на алкохол. Студија на италијанските научници од пред неколку години открива дека мажите се многу порелаксирани за воланот, во смисла дека почесто од жените ќе слушаат гласна музика, ќе грицкаат нешто или ќе пушат додека возат и нема да ги врзуваат своите безбедносни појаси.